Милиарда и 300 милиони евра, а проект за трасата на автопатот не ни постои, обвинува лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски за изградбата на 110 километри автопатен из Македонија. Трасите на коридорите 8 и коридорот 10 не се ниту определени, ниту означени, па оттука се поставува прашањето како владата дојде до таа сума кога ниту еден економски оператор не може да даде понуда без да знае што и колку ќе гради. Од каде предвидената сума од милиарда и 300, милиарда и 400, во некои извори милиарда и 700 милиони евра, се испреговара кога проект не постои. Вие за да го направите овој пат, предпоставувам доаѓа прво проектант, го проектира овој пат, врз основа на истраги предходно, и потоа прави проект, врз основа на тој проект доаѓаат економски оператори, даваат понуда и врз основа на таа понуда се бира најповолниот и се прави патот. Лидерот на опозицијата предупредува и за избор на надзор. Вели Птиса е со доминантен кинески капитал од 2016, па во Македонија за прв пат во историјата кинези ќе ја проверуваат работата на американци. Прв пат во историјата, во светската историја зборувам, да кинеска компанија врши надзор на работи кои што ги врши американска компанија. Е, сега не знам дали се луѓето од американската администрација свесни за ова, но предпоставувам дека после денешната изјава ќе бидат свесни. Инако првиот обид за избор на надзор не беше успешен, откако фирмата која беше избрана подоцна беше поврзана со руски бизнесмени. Во вториот обид победи компанија која се поврзува со корупцијски скандали. Ептиса, која е сега избрана од владата, беше ставена на своевидна црна листа. Со одлука беше забрането да учествува на тендери вредни над 1 милион евра, но сега и тоа се промени. За новите автопатски делници не е почнат ниту процесот на експроприација на приватните имоти, иако за тоа се предвидени дополнителни 300 милиони евра државни пари, но и оваа сума е спорна и не се знае колку ќе се искачи до крајот на процесот на градење, зашто без утврдени траси не може да се знае кои имоти ќе треба да бидат откупени.